Добър ден. Добър ден. До Холидин ве молам, ако може по-бързо ке ми избега автобуса за Найродо. А, шо не му кажеш ти на ЈСП да по-бърза? Па не знам го, немаше веке и веке е доцна. Дечко, низ овој хаос у градов тенк не се пробија, не јавен превоз. Сигурно е случајно. А ти од Марс си паднат? Не, студирам во Виена. А, Виена, од Балканци не измиена. Да, има Балканци, ама Балканштини нема. Да, се си работи перфектно и се е на време. Како се викаш ти, дечко? Томо. Томо? Ако не те соберам јас, ти касниш на авион, ќе касниш на тоа таму испити, шо и да имаш, и кој ќе биде крив? Ма јас не каснев. Си дојдов на време исто како во Виена. А, ман со таа Виена, Виена та Виена. Да ти кажам за тука. Тука има 800.000 жители, напикани у 400 автобуси, 150.000 коли и сите се тъскаат во истите 2,5 улици. Запек, запек, а доктор нигде нема. Мене ми е мако од ваше зборување, господи. И плюс таксистите во Виена не треба да зборуваат со патниците. Ајде да. Ајде си кирти. Абе, не сте. Не сте нормални, бе, како се паркирате овак? Дечко? Дечко, за тебе ли е таксиво? Ей, Штраус, кај си, бе? Тина напнатина. Едва и чекам да ме давиш со твоите глупости, ај. За тебе сум ја, госпожа такси драйвер. Госпожа такси драйвер без такси, а? Па кај да влезам, види како се паркирани, глеј овој хаос. Сакаш ушка да те носам? Абе, бегај тамо, ајде! И види, јас сега со таксиво не можам да поминам, а замисли да треба пожарна да влезе. Абе, да не бе овде коли бе паркирани, ке можеш да си влезе исто ко Виена. Шо бе, Виена, доставише со таа скапана Виена, дај примени нешто од таму, ти си зборел со комшиве? Не. Па шо се смееш, со кукен совет? Не. Обштина си бил? Не. Е, па шо чекаш, не разбирам, да ти се запали мозок или стан? Значи, пак си напорна. Значи, не, ти пак игнорираш. Па земи направи, бе, некоја акција, некоја герила со онакво церада од камион во големина на пожарна, па стаја тука да виш како ќе реагираат комшиите. Така ја ограничувам слободата на движење. Ама они ограничуваат пристап. Па дај влагај више. Еј, Штра, абе каде со ѓубрето у кола? Ајде, не е ѓубрето, ко селектиран отпад. А сакаш да ја да те и селектирам низ врата? Ајде, бе, не се плаши, има стакло, хартија и пластика. И плюс немам такви контейнери кај мене умало да ги фрлам. Ме зезаш, ти фаќаш такси да фрлиш ѓубре. Е, добро да успат ми е. Ама ти реков, иди реагирај у општина, 100 пати сум ти кажала. Виена нема потреба за такви работи. Си има у општина вработени и си мислат за тоа. Виена, а кај нас знаеш што се селектира? Што? Кое кафе кај да се пие? Да, бе. Зборуваш нонсенс. Ма каков нонсенс, бе, Штраус? Значи, кажи ми кај селективно да те фрлам и ке сидеш у општина, ке си побараш контейнери за тоа што ја неам намера тебе комуналец да ти изигравам. Јасно? Јасно. Журна го нема патников. А, еве го. Ај, здраво. О, пак ти, а? И пак ми шверцаш ѓубре у такси. Не, бе, идам у парк. Мислиш градски паркинг? Па да можат у езерцата внатре ке се паркираат. Кај Буцо Нилскиот конј у езерце да влезат со се колите. Па шо да правиме, бе? Еден парк си имаме и таму идеме. Еден парк си имаме и таму си идеме. Та како бе на никого не му текна, наместо згради паркинзи да каже еден огромен парк да направиме, а? И тоа и не ти е лоша идеја. Еј, прифати идеја, Штраус!
Ау, сега ќе те носам на едно место. Кај ќе ме носиш? Ќе видиш. Не сум у парк. Ба ти стварно испадна као Де Ниро у филмон Такси Драйвер. Го чистиш ѓубрат. Тоа е за тоа што реагирам, не игнорирам. Разбираш? Реагирај! Не игнорирај! Реагирај!